Уверувањата дека Ивермектин и Клексан има во доволни количини во аптеките се различни од сликата на терен. Таа го покажува спротивното. Освен што граѓаните на социјалните мрежи очајно ги бараат овие два лека, и Алфа направи проверка во неколку ланци на аптеки во главниот град. Фармацевтите велат оти Клексан нема повеќе од два месеци, додека за Ивермектинот голем дел досега воопшто и не е донесен. Само одредени аптеки го имале набавено. И количините што тие ги имаат се малку. Нова достава на Ивермектинот аптеките очекуваат до петок. Дали имате Ивермектин и Клексан? Не, уште немаме, очекуваме и ние нешто, ама нема уште пуштено, да ве кажам искрено. Не, нема ни Ивермектин уште, сѐ уште во нашите аптеки не е тоа стигнато моментално. Едното ни другото Ивермектин најавено е да добиеме до крајот на неделата, а Клексани нема. Немаме ни во магазин. Дали имате Ивермектин? Нема, моментално се очекува до крајот на неделата да се добие во залиха. А Клексан? Не. Така, колку време веќе немате од Клексанот? Околу едно два месеци. За недостигот на Ивермектинот и Клексанот кои се потребни за лекување од COVID-19, алармираат и матичните доктори. Освен што ги нема, дополнително загрижува, велат лекарите, што сѐ уште немаат прецизни насоки од здравствените власти по кој протокол да се препишува Ивермектинот. Проверете еве пак дали јас или министерот лаже. Побарајте Ивермектин во аптеки. Уште пострашно е што Клексан ниту Фраксипарин нема веќе два месеци, а замената Ксарелто не е на позитивна листа, најверојатно само кај нас со цела Европа. Луѓе умираат од тромботични инциденти во недостаток на терапија. Од Малмед смируваат, Ивермектинот се нарачува во мали количества, затоа што има недостиг и на светскиот пазар. Сите барања што стигнаа за увоз, кои што ги исполнуваа условите, ние ги одобривме. Нема ниту една неодобрена. Во моментов стигнуваат секој ден нови барања и сите тие ги одобруваме. Проблемот е што и првиот лек и вториот лек се недостиг на европски и на светски пазар. Тоа компаниите не секогаш можат да обезбедат количини колку што ни се на нас потребни. Кога ќе бидат достапни во поголеми количини Ивермектинот и Клексанот останува непознато. Истовремено, трката на граѓаните да стигнат што побрзо до овие два лека и натаму продолжува.